кој ви е ставот за новата влада? Новиот влада? Да. Па мислам дека нема да профункционира онака како што има ветено. Зошто? Па не, тие се познати за едно ветуат, а ништо не остварува. Да, очекувате дека нема да има долг рок оваа влада? Па да, да. Очекувате предвремени парламентарни избори? Да. Кога? Па сега, тоа зависи од владата, зависи од опозицијата. Со локалните избори очекувате да има? Не, идната година. Идната година. Да. Значи, до идната година ќе тера оваа влада според вас? Да. Добро, може само и да... нема да има никакви економски резултати, а народ бара економија. Зошто сметате дека ќе нема? Па не е познато, не е позната оваа влада дека... Ама оваа влада сега е дојдена, господине Веланов? Е, па истите лица се. Како мислите? Па мислите ли се ти? Во новите министри гледам, ја гледам само госпоѓа Радмила Шекеринска од старите кадри. Нови, овие се други. И другите. Добро, само уште едно прашање. Кој е вашиот став за 20? По улице, може? Добро, кој е вашиот став за 20? Многу лоша ситуација за Македонија и за собранието. Благодарам.